Невообичаената и ретка појава кај кученцето кое има пет нозе, семејството Стојановски ја забележале пред неколку дена. Тоа е едно од петте кученца кои дошле на свет пред три недели во нивната викенд куќа во планинското село Једоарце, каде чуваат повеќе миленици. Домаќинот Живко забележал дека кога прооделе едно од нив, потешко се движело. Ги раним, гледам, млеко им давам, гледам, едното не може да иде и гледам на едното ногиче, две ногичи. Сега тоа дали е чудо или феномен или така е обраснато. Таткото е шарпланинец од Дотуње, го знаат сите кој е тој, а мајката е кучка, да речем, од овде, од Једоарце. Црна, чува многу куќа. Живко за прв пат се среќава со ваков феномен, иако повеќе години одгледува домашни миленици, како и кокошки, зајци и слично. Ја овде сум 13, 14 години, увек кучка смо имале, нормално раѓала, ово сега чудно, на една нога две ногичиња. Стручните лица, ветеринарите, објаснуваат дека ваквите појави кај животните се чести, се должат на генетичките пореметувања.